Рамис Мерко ќе одговара кривично доколку ги пушти низ вода 12 основни училишта под капа на општината, кои патем и ги банкротирал. Тој ќе одговара доколку не се повлече од намерата да ги отстапи сите своји надлежности за основните училишта на Министерството за образование. Општината не може своеволно да отстапи ингеренции на Министерство. Локалната самоуправа има законска должност да го организира воспитно-образовниот процес на локално ниво, реагираат од МОН. Јавноста е запознаена со повеќето одлуки на општинското раководство за кои веќе се водат судски постапки, како на пример поставување директори на училишта кои не ги исполнуваат конкурсните и законските услови, отварањето на паралелки со мал број на ученици, само заради отварање на дополнителни работни места, е нерационално одлучување и тоа е една од причините кои ја довеле општината во незавидна положба и долгови. Рамис Мерко свесно го блокира образовниот процес, носејќи ги во безизлезна ситуација. Заради зауспеани долгови, наталожени како резултат на некадарност и лошо менаџирање, ситуацијата е таква што неизвестна е почетокот на училишната година, укажуваат од струшкиот огранок на ВМРО ДПМНЕ. Градоначалникот, кој својот последен мандат го посвети на благосостојбата на членовите на својата партија ДУИ и на коалициониот партнер СДСМ, притиснат од неисполнетите обврски, одеднаш реши дека ќе ги врати ингеренциите во образованието. Кога сме кај откажувањата, можеше да се откаже од луксузното Ауди, од средствата за репрезентација, од средства со кои лично располагаше наместо да бидат финансиски дел од некоја програма, од незаконски поставените директори во училиштата и јавни предпријатија. Нејасно е зошто токму сега Мерко се откажува од ингеренциите врз основните училишта, кога долговите за одредени режиски трошоци датираат со години, поради што голем дел од училиштата имаа блокирани жиросметки. Како му стигнуваа парите од блок дотациите, кога со Министерството за образование раководеше неговиот сопартиец Етон Шакири. И како капак на се, сега Мерко нема намера да набави нафта и огревно дрво за 12 основни училишта.